Ела тука, седни. Јас сум многу, многу тажна. Останав сама со својата калдрма, расплакана. Ех, да можев да те вратам во 19. век. Низ чекмаците да ги видиме невестите, да испиеме едно турско со занаетчиите, да прошетаме кај сите по ред. Да ти купам чевли од кај кондураџиите, да те накитам од кај златарите, попат да ги посетиме и ѕвончарите. Да видиш пазари, нати, дајми, сделки трговски, мејани полни со купувачи, задоволни песни и галами од конзули, беќари, еснафи. Чекај малку. Како да слушам староградски звук на чалги. Ах, само мисли носталгични. Ќе ме прашаш, а денес? Денес еве сум, времето ме изгази. Ме остави со поќе кепенци, отколку занаетчии. Го нема тој опоен мирис на фурнаџиите и бурекџиите, ги нема ни дуќанџиите. Ко да ми ги зеде среќата и гужвата, насмевките, љубовта. Овде кај што секој камен има своја приказна, тука како да ме предадоја и уништија. Наместо староградски ноти, ечи музика, без значење, без мотив. Безвременската убаина ко да ми ја зеде некој. Сега сум само едно празно место. Очигледно безвредност. Денес еве сум тажна и сама, ми рече старата чаршија, битолската дама.